Внимателно со довербата, лажни посредници нудат работа во Будва. За скромен надомест од само 100 евра, нудела работа, документи и сместување. Вакви вести се појавија на социјалните мрежи со предупредување дека на измамата веќе наседнале неколку штипски семејства. Тие парите ги дале, но на закажаниот термин кога требало да ги добијат документите и деталите за работните места, од посредниците немало никој, ниту пак тие одговарале на телефонските повици. Од полицијата информираат дека до нив засега допреле само гласини за постоење на ваков вид на измама, но досега официјално до нив никој не поднел пријава. Оттука тие ги повикуваат сите евентуално оштетени да се обратат до СВР и да го документираат случајот. Дека не се работи само за гласини потврдува и податокот што случаи на измама за лажна работа во Будва веќе има пријавено во Скопје, а постојат индиции дека измамниците оперираат во повеќе градови во државата, вклучително и на истокот. Во меѓувреме, на сите им се советува внимателност и сите сомнителни случаи да ги пријават во полиција.